Човек почина од глад и студ во Делчевско Драмче. Помошта за 43 годишниот Златко Георгиевски стигнала предоцна. Во пресмртна агонија прегланет и измрзнат, заборавен од сите во семејната куќа во малото Ваканица, сепак ја дочекал првата интервенција на брзата помош, но лековите за реанимација не му помогнале. Останал стуткан во постелата и таков подоцна го нашле социјалните работници од Делчевскиот центар за социјални работи, кои пристигнале во неговиот дом на повик од итната медицинска служба. Ние како центар од наша и етичка и морална одговорност решиме да видиме за што станува збор, кој е лицето, бидејќи кај нас во Центарот за социјална работа именуваното лице не се води како корисник на некој од социјалните права, по јавување од полициската станица како и докторот и другите информации кои што ги добивме уште во раните утрески часове, оваа лице било неконтактибилно, неподвижно. Од ЦВР Штип го потврдија настанот. Од страна на доктор извршен е преглед на телото на покојниот, при што не се констатирани траги на насилство. Сепак, како што дознаваме, Златко пред известно време се вратил од затвор, пошто се изолирал во самената семејна куќа. Оние што го познаваат велат дека имал психички проблеми и често лутал бегајќи од луѓето. Како повратник од затвор има право на остварување на еднократна парична помош или други права, зависно од случајот, а по наше настојување да го пронајдеме лицето, не успеавме во тоа од причина што лицето било во постојано движење без конкретна адреса. По оваа трагедија остануваат многу отворени прашања, што правеле во меѓувреме институциите ако се знаеле овие факти и зошто досега не бил хоспитализиран. Тоа е веќе прекардашено од сите граници за миналото. Тоа не треба да се дозволи, тоа општество, денешно општество да се дозволи. Ние раната така го фрламе, а човекот да ги умре од глад, тоа не е можно не. Требало да поведат они сметка од тие луѓе. Нормално да. Секој од денеска од тие услови некој да сака да работи не може, например, не е могуќен да работи, треба да му се помогне. Несреќниот Златко сепак делчевци ке го паметат и по неговата интелигенција. Пред неколку години често учествувал на телевизиски квизови. Што го прекршило Златко и го натерало на осаменички живот, останува енигма. На крајот за него сепак се погрижила државата, преку Делчевскиот центар за социјални работи ги платила трошоците околу неговиот погреб.